чув и видов, владата собрала 12 повратници. Да. Иселеници, кои се враќаат, кои ќе улагат у Македонија и еве го обратниот процес од белата чума. Игоре, а дали ти и Ана се покажавте предвесници на овој процес, бидејќи вие после 15 години живеете во странство? 16 години живеевме во странство, 16 години живеевме во странство, кој беше тежок, ама не така лош, бидејќи успеавте, вие се вративте во Македонија. И Македонија може, и во Македонија може и да се живее и да се работи. Значи, многу. Ајде, те гледам, ти задоволен си во Македонија. Јас сум задоволен, да. Иако имавме бурни периоди во нашите животи со моето семејство, но Не, види, ма, ние како држава тебе сме ти должни, ама Морам да кажам дека секогаш кога сме заминувале, посебно последните години, со Ана, кога сме се враќале назад во Германија, секој лето гледавме да бидеме тука заедно со децата, да некако да ги врзиме точно за татковината од која што доаѓаат, од која што потекнуваат. Многу потешко ни се враќало назад, отколку периодот кога сме одбројувале, кога ќе требало да доаѓаме за Македонија. И тоа чувство е најверојатно не се, тоа е нешто што ти доаѓа внатре, најверојатно не се опишува.